градот. Државата. Светот. Имаат потреба од силни единки и моќно и непоколебливо општество. Зошто сега? Денес светот станува комплицирано место за живење. И секој има потреба од емпатија, поддршка и љубов. Само замислете каков импакт би имале на едно место кога би ги собрале. Доктор Хаус, Салвадор Дали, Стивен Хокинс, Стиви Вондер. Патем како нашиот тим. Владанка Дренковска, физиотерапевт. Ема Ананиевска, пианистка. Симона Трипкова, уметник. И јас, Гера, адвокат за правата на лицата со попреченост и коуч, иницијатор на иновативна, оригинална, мултидисциплинарна програма за коучинг, едукација, мотивација и стекнување со вештини за личен развој и животен стил. Се надеваме дека тимот на CoSense ќе биде поддржан во напорите за намалување на социјалниот јас помеѓу сите учесници во општеството и поголема социализација на ранливите групи на граѓани. Во активирањето на индивидуалниот потенцијал, намалувањето на социјалната ексклузија и намалувањето на дискриминацијата.